Денес во домот на Ангеловски беа од полицијата и од Центарот за социјални работи од Берово. Оттаму велат дека интерес на Центарот е интересот на децата. Потврдија дека децата се видно вознемирени и дека тие ќе бидат под интензивен надзор. Дознаваме дека е покрената постапка за одземање на родителското право врз децата и дека родителите се сомничат за тешки кражби. 20 души овде да дојдат да дозволат да плачат овде двете деца пред нив, тоа е срамота е. Само сакам заштита на двете деца. Да не ми се од рацете земат, што од школа ми се киднапира, а од рацете мислот нема да ми ги земе никој. Директорката на домот, на која во предходните 6 месеци избегаа 4 деца, денес е сменета. Ново наименуваната директорка рече дека не е запозната со случајот. Утрово, кога ми е прв работен ден, жалам што не можам поистрпни информации, во тек сум цело време со Центарот за социјална работа, знаеме само дека детето е веќе таму кај родителите, но повеќе од тоа не знаеме дали детето е земено, детето не е вратено во домот од училиште кое што е целодневна настава. Помислам тоа што се пласираше дека детето било болно, детето со тешка болест, на друго, значи, наводите мислењата од страна на лекарите, доставени до комисијата која што ја формира, се сосем поинати. Од Меѓаши повторно го актуализираат прашањето за заштитата на децата во државата од страна на институциите, кои нередко наместо да ги заштитат децата, тие дополнително ги травматизираат, оставајќи им доживотни последици.